Во ова видео ќе ја објасниме постапката како се решаваат задачи со делење на броеви без остаток со помош на неколку примери. Делење на двоцифрен со едноцифрен број. 63 делено на 3. Најпрво ги делиме десетките. 6 делено на 3 е еднакво на 2. Потоа множиме. 2 по 3 е еднакво на 6. Одземаме. 6 минус 6 е еднакво на 0. Ги спуштаме единиците. 3 делено на 3 е еднакво на 1. Потоа множиме. 1 по 3 е еднакво на 3. Одземаме. 3 минус 3 е еднакво на 0. Значи 63 делено на 3 е еднакво на 21. 488 делено на 4. Четири стотки ги делиме со четири единици. 4 делено на 4 е еднакво на 1. 1 по 4 е еднакво на 4. Одземаме 4 минус 4 е еднакво на 0. Ги спуштам осумте десетки. 8 делено на 4 е еднакво на 2. Множиме. 4 по 2 е еднакво на 8. Одземаме 8 минус 8 е еднакво на 0. Ги спуштаме единиците. 8 делено на 4 е еднакво на 2. Множиме. 2 по 4 е еднакво на 8. Ги одземаме единиците. 8 минус 8 е еднакво на 0. Задачата е решена. Следниот пример, 324 делено на 6. 3 делено на 6 не може. Затоа 32 го делиме со 6. 32 делено на 6 е еднакво на 5. Потоа множиме. 6 по 5 е еднакво на 30. 32 минус 30 е еднакво на 2. Ги спуштаме единиците. 24 делено на 6 е еднакво на 4. Потоа множиме. 6 по 4 е еднакво на 24. 24 минус 24 е еднакво на 0. 301 делено на 7. 3 делено на 7 не може. Затоа 30 го делиме со 7. 30 делено на 7 е еднакво на 4. 4 по 7 е еднакво на 28. 30 минус 28 е еднакво на 2. Ни остануваат две десетки, спуштаме единиците. 21 делено на 7 е еднакво на 3. Потоа множиме. 7 по 3 е еднакво на 21. 21 минус 21 е еднакво на 0. Следниот пример е 364 делено на 2. 3 делено на 2 е еднакво на 1. Множиме. 2 по 1 е еднакво на 2. Ги одземаме стотките. 3 минус 2 е еднакво на 1. 1 не може да се подели со 2. Ги спуштаме десетките. 16 делено на 2 е еднакво на 8. Множиме. 2 по 8 е еднакво на 16. 16 минус 16 е еднакво на 0 и ја спуштаме четворката. 4 делено на 2 е еднакво на 2. 2 по 2 е еднакво на 4. Одземаме 4 минус 4 е еднакво на 0. Следниот пример, 520 делено на четири. Најпрво ги делиме стотките. Пет делено на четири е еднакво на еден, во количник запишуваме еден. Еден по четири е еднакво на четири. Одземаме пет минус четири е еднакво на еден. Ги спуштаме десетките. 12 делено на четири е еднакво на три. Множиме. Четири по три е еднакво на 12. Одземаме 12 минус 12 еднакво на нула и ја спуштаме нулата на местото на единиците. Нула делено на четири е еднакво на нула. Множиме. Четири по нула е еднакво на нула. Нула минус нула е еднакво на нула. 856 делено на осум. Осум делено на осум е еднакво на еден. Се враќаме назад и множиме. Осум по еден е еднакво на осум. Осум стотки минус осум е еднакво на нула. Ги спуштаме десетките. Пет делено на осум не може. Односно, пет делено на осум е еднакво на нула. Осум по нула е еднакво на нула. Пет минус нула е еднакво на пет. Ги спуштаме единиците. 56 делено на осум е еднакво на седум. Множиме. Осум по седум е еднакво на 56. 56 минус 56 е еднакво на нула.